Ракот на простатата ги коси мажите во регионот. Бројот на заболени за само една година е драстично зголемен. Штип и околината, последните неколку години со зголемувањето на превентивните скрининг прегледи кај матичните лекари е за едно два до три пати е зголемено откривањето на пациенти со карцином на простата. Не велам дека станува збор за зголемување на бројот на болни со карцином на простата, меѓутоа драстично е зголемен бројот на ново откриени пациенти кои што имаат карцином на простата. Бројки, точни бројки не можам да ви давам во моментот, може да ви кажам дека годишно на нашето одделение се оперираат некаде минимум околу 30 до 40 карциноми на простата. Сега дел од пациентите одбиваат операција, дел од пациентите одат да се оперираат на друго место. Освен што препишаните терапии, штипските лекари во просек еднаш неделно оперираат по еден заболен од рак на простата. Ракот на простатата е тивка и подла болест која најчесто се појавува кога веќе е доцна. Оттука, единствената превенција се редовните контроли. Мажите над 50 години треба тоа да го прават постојано. Начин како да се заштитиме нема, затоа што самата болест, причинителот на заболувањето не е јасен, затоа и не може да се најде начин како да се превенира. Со овој месец на машко здравје е да се подигне свеста кај машката популација за навремени прегледи, контролни прегледи, скрининг прегледи, како би се открила болеста во раните стадиуми. Предавањето за простатата како тема, која се повеќе засега, беше организирано од Ротари клуб Штип. Здравјето на луѓето е една од главните цели на Ротари. Така да ние ќе продолжиме, значи, со организација на овој настан традиционално. Очекуваме и следната година исто така да организираме предавања, дури и пошироко од ова. Освен предавањата кои се одржуваат во повеќе градови во регионот, а по повод месецот на машкото здравје, Ротари клуб Штип на 20 ноември ќе организира и хуманитарна забава.